Електричните алки за домашен затвор по 10 години конечно ќе бидат ставени во употреба, вели во интервју за 21 директорот на управата за извршување на санкции Александар Пандов. За некои 2 месеци ќе ги конечно после 10 години ќе бидат ставени во функција алките, кои што во огромен број на европски земји во Соединетите Американски држави функционира. Во Америка 80-те од филмовите сме гледале. Ама што да речам, кај нас, кај нас се во 2024 година, као да не знам што треба, као да треба на Марс да се качиме. Иако законот за апробација стапи на сила во ноември 2016, досега опремата набавена за примена на законот, како што се алки за домашен затвор, монитори и софтвер, не биле ставени во функција. Кучниот затвор е едно од решенијата за намалување на пренатрупаноста во затворите. На главен таргет, првично што ќе се растерити, се стари изнемоштени лица, тешко болни, со малегни заболувања, со тешки некои облици на болест, и бремени жени и со мали баш деца. Тие веднаш би можеле во кукен затвор да бидат префрлени. Алката која во себе има GPS, предавател заедно со друга опрема и пробацијска служба, треба се гарантира дека осуденото лице не го напушта домот и дека алката постојано е на него. Се става алката на нога, има еден уред кој што има GPS, SIM картичка. SIM. И параметарот некој 20-30 метри на движење. Ке има контролна соба, ке има вработени таму, ако се одалечи затворени код. Од тој периметар, веднаш ка сигнализира во управата за извршување санкции, на тој уред, што ви го кажувам, вториот кој што ќе биде ставен во неговиот дом, има слушалка, службеникот од управата за извршување санкции му врти, ако не се јави, следно јавување во МВР дека тој човек е во бегство. Алките за издржување на казна затвор се донација вредна 1,5 милиони евра, а не профункционираа затоа што воопшто не беа ставени во употреба во првата година по нивната набавка во 2015 година, колку што траеше гарантниот рок на производителот. Тие не беа ставени во функција ниту во втората година по купувањето. Кога тоа се покрена како иницијатива за нивно ставање во употреба, потребно беше да се купат нови батерии кои чинеа многу, особено што беше изминат гарантниот период. Законот за пробација предвидува можности сторителите на полесни кривични дела и лицата кои одлежиле половина од казната и сакаат да се ресоцијализираат, преку вештини и знаење директно се вклучат во заедницата, заради што мора во државата да се отворат пробацијски канцеларии.